Предпоставам дека овие представки е за многу скоро време и нема ке нема потреба да ги користиме, затоа што самиот универзитет станува препознатлив дека сите алатки кои што е можно да се користат во електронска форма. Сите овие сервиси се достапни за самите студенти на порталот. Ние денеска овде со нас имаме тројца представници од одделите на Универзитетот Гоце Делчев кои што ќе ни ги представат самите алатки. Најпрво јас да ви ги представам нашите презентери денеска. Тоа е професор доктор Зоран Здравев, кој што е раководител на одделот за е-учење, кој што ќе има своја презентација за овој оддел од електронскиот интернет. Најпрво, здраво на сите матуранти кои се овде и идни студенти на УГД. Јас спремив една кратка презентација. Да се запознаеме со можностите и предностите, кои се предностите на електронскиот профил на УГД. Кој од вас нема профил на Facebook? Има ли така? Има. Има. Значи двајца, тројца. Почнувам со Facebook за тоа што е општо познат. Профилот на Facebook секој си поставува своји генерали. Од фотографија, лични податоци, контакти и така натаму. Слично е и со профилот на УГД. Кој може да има профил на УГД? Студентите на УГД. Значи, откако станете студенти на УГД, откако ќе станете студенти на УГД, ви се формира профил на УГД, најпрво се формира службен профил на УГД. Службениот профил овозможува пристап на сите други услуги. Значи, ако го немаме тој службен профил, односно акаунт на УГД, нема да можеме да пристапуваме на сите други услуги кои денес ги презентираме. Тоа се е-учење, е-индекс, е-библиотека, е и така натаму и сите други е-работи кои следуваат и кои се уште не знаеме дека ќе постојат и дека ќе ги користиме некој пат. Пакетот овозможува. Најпрво студентска имејл адреса. Тоа е име, точка, број на индекс кој ќе го добиете, @studentugada.edu.mk. Значи тоа е акаунтот, односно сметката со која се најавувате на профилот на УГД. Со тоа добивате дополнително можност за комуникација, Skype, напредна верзија for business, 1 терабайт. Терабайт. Имате ли представа колку е тоа? Колку е еден филм? Ако го даунлодирам. 1 гига од прилика, да. Колку филма се тука? 1 тера? Многу филмови. Многу филмови. Значи имаме 1 терабайт онлайн простор за чување на ваши податоци, фотографии, документи, файлови, значи се што имате потреба да чувате. Дополнително имате 5 лиценци за Microsoft Office. Значи со овој пакет вие може да ги даунлодирате тие пакети и може да ги инсталирате на ваши домашни компјутери. 5 лиценци. Значи, на лаптопот со кој комуницирате, на десктопот кој ви е дома или некаде на друго место, на трето место, битно е само да се најавите со вашиот акаунт кој е формиран на е-учење. Исто така, може да користите онлайн Microsoft Office продукти, значи се најавувате онлайн преку било кој браузер, вклучувате Word, Excel, значи нема потреба да го имате инсталирано на вашиот компјутер. Технички кажано, со технички зборови, значи имаме Office 365 Education Plus for Faculty, последни верзии на Office, имаме Office Online for Education, имаме SharePoint, тој е оние 1 терабайт, Exchange Online за примање на мејловите, може да примате до 50 гига мејлови. Тоа е исто многу. Јас веќе 4 години го користам, едва и 10 гига имам мејлови примено. И Skype for Business, тоа го кажахме веќе. Сега е предвидено демо, меѓутоа мислам дека во овој момент нема потреба да прикажувам. Прашање во врска со ова? Ајде. Дали по завршувањето на студиите и
исто така можеме да користиме, например, да го зачуваме мейлот, податоците или било што останато. Значи, известно време после завршувањето на студиите, вашиот имейл останува отворен, меѓутоа, после известно време, мислам дека е тоа според правилникот на УГД, после 2 години, имейлот се и акаунтот се затвара. Има ли потреба да го отвориме онлайн Office 365 за да видите како функционира? Тие што не го отворили, што не го користиле, треба да се обидат да користат. Тоа е преку студентскиот имейл кој го добивате. Второто што сакам да ви го представам е електронското учење. Електронското учење, тоа е платформа која е овозможува на студентите на УГД нивна целосна контрола на процесот на учење. Значи, прво, како да се дојде до информации за тековната настава? Односно, кои курсеви одат или некој курс кој сте запишани на факултетот, значи што се случува, кои материјали се поставени, кои датуми се предвидени, значи информациите генерално. Како да се најдат материјали за учење? Сите материјали треба да се назначени на платформата за е-учење во соодветниот курс. Значи на секој курс треба да има презентации, PDF файлови, се што е потребно и информации, линкови према книгите кои треба да се учат. Понатаму, кои се следните обврски? Што обврски имате вие за еден предмет за да можете да успеете да го положите? Значи, сето тоа е дадено во распоредот кој се поставува на електронско учење. Тука исто има електронски календар кој ви праќа мейлови од време на време да ве подсети, имате уште една недела до таа задача, имате уште 2 недели за тоа и така натаму. Значи, сето тоа е поставено на платформата за е-учење. Да наброја. Значи, тука имаме онлайн пристап 24/7, значи во било кое време, до сите курсиви на кои вие сте запишани. Материјалите и ресурсите кои се поставени во курсивите, во видео, текст, аудио, линкови и така натаму. Значи, сето тоа е поставено на е-учење. Спроведување на електронски колоквиуми и испити, автоматско оценување, правење на анкети, работилници. Понатаму имаме календар на активности, преземање, преглед и оценување на семинарските задачи. Значи, семинарските можете онлайн да ги поставувате, за да може професорот да ги оцени. Следење на активностите на студентите. Значи, секој професор може да следи кој колку пати се најавил, што изработил, како изработил на таа платформа за е-учење. И така натаму. Значи, во едно време, мислам дека следната година веќе ќе имаме снимање на предавањата, значи се што е што се предава може да се снима или професорите да снимат видео лекции и да ги постават за да може да ги отпосле прегледувате. И најбитната работа, значи имаме ефикасна комуникација со студентите. Тука имаме соопштение, тука имаме пораки на професорите, на асистентите и сето тоа благовремено, значи може да се следи и да се одговара. Не е можно, значи ако некоја порака ја пратите, нонстоп се појавува, се отвара кај професорот се додека не ја одговори. Е сега, сето ова значи изгледа супер, меѓутоа има една битна работа. Не можеме да дојдеме кај вас дома и да вие отвориме платформата. Тоа треба сами да го направите. Значи, домашна посета не имаме воведено, треба сами да почнете да работите. Ако не отворите електронската платформа за учење, значи нема да може да дојдете до вашите потребни податоци. Како тоа изгледа? Мислам дека веќе скоро сите имате представа. Имаме категории на курсиви, имаме факултети, го одбирате вашиот факултет и пристапувате на сите тие податоци. Еден курс вообичаено, значи ги има по секвенци,
што е, значи, генерално вежби, предавања по недели, по датуми, значи се е поставено за колоквиум и така натаму на курсот за електронско учење. Во врска со електронското учење, дали има некои прашања? Ке имате прашања, подоцам, добро. Благодарам на вниманието.